29-годишно момче од село Спанчево пронајдено починато. Вчера во 21 часот и 52 минути во секторот за внатрешни работи Штип било пријавено дека во село Спанчево во дворно место од плац за земјоделски машини бил пронајден починат 29-годишниот НС од село Спанчево. Смрт без видливи траги на насилство констатирал лекар од итната медицинска помош. Увид на местото бил извршен од екипа од одделението за внатрешни работи Кочани, а по наредба на јавен обвинител, телото на починатиот било дадено на обдукција.